ВМРО-ДПМНЕ денес ги негираат вчерашните изјави на СДСМ дека проблемите со владината коалиција се индикатор дека системот не функционира. СДСМ бараат оставка од Тошковски, бидејќи безбедноста на улиците е нарушена. СДС е партија која за време на нивното владеење државата ја претвори во оаза за белосветски криминалци и наркобосови. Во мандатот на нивниот долгогодишен министер за внатрешни работи Оливер Спасовски се доделуваа македонски пасоши на светски криминалци, наркобосови, мафијаши, па дури и на припадници на ИСИС. Исто така, за време на неговото министерување и владеење на СДС, пробивани беа акции за меѓународен шверц на дрога. Луѓе од системот под раководство на СДС и Спасовски споделуваа информации со наркокартелите, што ги загрозуваа акциите на меѓународните институции за сузбивање на трговијата со дрога. Реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Ова е тотален распад на безбедносниот апарат. Нешто сериозно не е во ред со самите институции, со системот. А цената за таа неспособност во управување со безбедносниот систем ја плаќаат граѓаните. И тоа прескапо, со своите животи. Како може да нема одговорност за никој во Министерството за внатрешни работи и во полициските структури? Дури и за најголемата трагедија во Кочани, сѐ уште нема одговорност од актуелни полициски функционери кои на денот на пожарот биле на позиции, а не презеле ништо. Безбедноста е нарушена, криминалот и насилството се шират на секој чекор. Во МВР владее тотален хаос и нефункционалност, а никој не превзема одговорност.